Али Ахмети не е најдобрата, туку единствената опција на ДУИ за евентуален претседателски кандидат на престојните избори. На интегративците им гори поднозе, соочени со заминување во опозиција, така што истрчувањето на Али Ахмети во изборниот претседателски ринг не би било никакво изненадување. По серијата сериозни сомнежи за милионски криминал, што го обележа владеењето на ДУИ од една страна, од друга, скандалите во фамилијата Ахмети и секако окрупнувањето на албанската опозиција во Македонија, политички аналитичари велат дека ДУИ нема голем избор, освен да игра на карта за која сметаат дека би била добитна. Имајќи во предвид колку скандали баш во изминатиот период беа поврзани токму со него лично и со неговото семејство, за што во изминатите 22 години воопшто и не се зборуваше, и земајќи во предвид дека можеби дури и да бидат на некоја си пата-пата позиција со, да кажеме, опозицијата на македонските Албанци во државата, дека тоа е губитничка, да кажеме, опција, јас сум сигурен и убеден дека тој оди на карта две недели пред парламентарните избори, доколку тој излези како кандидат, да проба да го обедини, да кажеме, членството на ДУИ, но и на некој начин да ги сатанизира било кои други опции во албанскиот блок. Во полза на тезата дека Ахмети би го одиграл овој потег, Ристески го додава фактот дека ДУИ неспорно ја има изгубено логистичката поддршка во најголем дел од локалната власт и многу од општините кои на минатите избори ја носеа победата на партијата во албанскиот блок, сега не се во нивни раце. Дел од експертската јавност пак смета дека Ахмети не би ја ризикувал комоцијата и култот на личноста која има изградено кај албанското население во Македонија. Апсурд е еден човек, Али Ахмети конкретно, кој направил толку многу за албанската кауза, народ и популација, да после сето тоа што го направи излезе на избори и загуби. Апсурд е да си игра со личноста сопствена која ја изгради како историска икона на албанскиот народ во Македонија. Значи, неговиот евентуален пораз би фрлил огромна темна сенка на сите заслуги кои претходно ги ужива кај албанскиот народ. Во изминативе 22 години на власт, вечниот лидер на ДУИ никогаш не бил дел од извршната власт и немал владина функција. И сега, доколку Ахмети се реши да влезе во трка за вила Водно и изгуби, што е многу веројатно, би заминал за секогаш во политичка пензија. Али Ахмети, каде и да излезе, не смее да загуби. Доколку загуби, тоа ќе биде навистина трагичен крај на политичка кариера. Затоа, велам, името на Али Ахмети на кандидатска листа за претседатели е фолклор, класичен фолклор, национал-романтистички повик на нешто што полека, полека се растура. Шпекулациите, никогаш не демантирани од Ахмети, дека тој ќе биде кандидатот за претседател на интегративците, доаѓаат после 22 години власт, во кои тој секогаш од страна управуваше со партијата. Освен пратеник во собранието, Али Ахмети поголема функција не се реши да преземе, иако и законодавниот дом не му беше омилено место за престој. Исто толку ретко беше и неговото обраќање на македонски јазик, официјалниот јазик во Македонија, и секој изговорен македонски збор беше пренесуван како светско чудо од медиумите.